Здраво, Ѓорги, како си поминуваш вечерва прво? Па супер, како и секоја година, со феноменално. А значи повеќе години се во прашање? Па да, јас веќе 10-та година доаѓам, пошто ми се фамилијарни пријатели, семејството Бајрам, и традиција е некоја. Така, кој е поводот најчесто за да присуствуваш, мислам, на оваа манифестација? Е, па, како што ви кажав, Габриел ми е другар одамна, исто семејството Бајрам ми се пријатели, со татко му живеев ептен. И традиционално е, секоја година присуствуваме, истото друштво доаѓаме тука. Како би ги оценил манифестациите, оваа манифестација и додека беше Амди Бајрам жив? Дали е иста организацијата или нешто се сменило? Видете, Амди Бајрам беше легенда сам по себе, он ги правеше малце можеби помасивно. Памтам, еден бал имаше у Борис Трајковски, цела сала ја организираше. Меѓутоа, Габриел ја продолжи традицијата и успешно, супер. Во ред, фала ти многу, Ѓорги, убаво да си ја поминеш вечерва, па се гледаме внатре.